Radiovizija bi go predstavila Noćen ekspres na kanal 77. Значи, согласно член 37, владата на предлог на министрот може да побара да изврши интервентен откуп на било кој производ освен пченицата. Сега е, например, само пченицата во законот, но на предлог на министрот може да откупи било кој производ. Тоа значи дека не е точно дека државата не може да се јави како гарант на земјоделците. Значи сите други држави го прават. Никаде во светот нема да произведе земјоделецот, а да нема на кого да го продаде и да каже владата дека тука она таа нема ингеренции. Значи точно или случајот со винариите. Значи, повердарије им доцни исплата на грозије на лозарите по 2 години. Значи, не може власта да не знае дека повердарије нема платено грозије. Или повердарије сега откупено од Дино Жупа, има некои проблеми тамо со пресемањето. Се ми е нејасно, затоа не можеме да се правиме ние сега дека не знаеме каква е состојбата на терен. Ноќен експрес на канал 77.